Јас, на пример, многу искрен човек сум, ево, приметвите. А не е секогаш убото. Си викам, 100% не е убо секогаш човек да бидит искрен. На пример, ево, и со жениве кои ќе видиш. Женава стално сакат искрен да си со неа, не? Ќе дојд си гледаш телевизија и ќе ти речи: „Злато, уба ми е косава?“ Шо не ти стои плава? Готов си. Ќе ти речи: „Е, фала ти многу.“ Ама рече, искрен да бидам. „Да, ама не мораше ми го кажеш така директно. Знаеш мене колку ми значи да сум ти препонајпреуба.“ А од друга страна, цело време, знаеш, напинат да си бил искрен. На пример, си гледаш телевизија и сега си пушташ по каналиве, си моташ, оп, модна ревија од Victoria's Secret. Знаете што се дешава? Ги знаете манекенките од Victoria's Secret? Кога ќе прашам, секогаш, значи, ново прашање, жени ми викат: „Ги знаете од Victoria's Secret манекенките?“ „Да.“ „И? Поентата? Што сакаш да кажеш сега?“ А маживе, кога ќе ги прашаш: „Ги знаете манекенките од Victoria's Secret?“ „Да.“ Е, ова е природна реакција на секој маж. Пушташ, гледаш и ова се дешава. И ти да, жена ти ти вика: „Шо бре, дам ти се свиѓат овие женскиве?“ Ела биди искрен. „Кој мора да ми се свиѓат овие?“ Е, оди тамо. Да речиш некоја в гној до колена, со гумени опинци, за депилација што немат чуено во животов, да! Ова ми се свиѓа, топнала штикли, танга и подвезици ми се свиѓа, оди бегај, мафни се. Нормално.